Најпрво им сакам да се заблагодарам за поканата, која што ја прифатив веднаш, бидејќи овој настан го гледам како израз на благодарност и покажување на чест на сите вработени во РЕК Битола, меѓутоа и во другите подружници на ЕСАМА, во Осломеј, во Неготино, во Когел, во енергетика и така натаму, кои што навистина 24 часа на ден работа за да обезбедат електрична енергија во текот на целата грејна сезона. И чест и задоволство ми е што денес сме заедно овде во РЕК Битола, со вас вработените, со министрите, со директорите, со раководителите, со медиумите, да го значиме крајот на грејната сезона за оваа година. Грејната сезона започна на 15 октомври 2022 година. Вие се сеќавате дека на самиот нејзин старт имавме совет за безбедност кај председателот на државата, на кој што го презентиравме планот кој што не водеше во текот на целата оваа кризна грејна сезона. И тогаш јас многу убаво се сеќавам што кажав, дека имаме многу јасно пред нас и активности и кадровски ресурси и контакти со соседните држави со цел да обезбедиме непречено снабдување со електрична енергија. И тогаш кажав дека постојат и ризици кои што доколку се остварат, тогаш како и многу други држави ќе имаме проблеми. Но токму заради залагањето, стручноста, напорот кој што го дадоа сите вработени во ЕСАМА Македонија, ние имавме непречено снабдување со електрична и топлинска енергија во текот на целата зимска сезона. Во услови на најголема светска енергетска криза, кога дел од земјите го пролонгираа стартот на грејната сезона, а за тоа сите бевме сведоци, нашите граѓани имаа сигурно и стабилно снабдување и со електрична енергија, и со парно, кое стартуваше точно во пропишаниот рок во текот на целата грејна сезона. Оваа зима, која беше исклучително комплексна и со очекување на геополитички случувања да кулминираат преку енергетски условувања, ние имавме само една цел, а тоа е да ги заштитиме да граѓаните и да ја одржиме ликвидноста на компаниите, како во електроенергетскиот сектор, така и во сите други области на индустријата и услугите. И успеавме да ги заштитиме граѓаните, благодарение на трудот што го вложивте токму вие вработените во ЕСАМА и во сите нејзини подружници. Го зголемивме домашното производство и ЕСАМА наместо законски предвидените 60% производство на електрична енергија, таа во целост, односно 100%, обезбеди струја за домаќинствата и за малите потрошувачи. Паралелно го презедовме грејењето со топлинската енергија во главниот град Скопје и таму обезбедивме непречено снабдување со топлинска енергија. Ова беа првите стратешки оперативни чекори кои се направија од планот за справување со енергетската криза. Сигурна, стабилна и континуирана испорака на електрична и топлинска енергија беше фокусот во планот што го изработи и спроведе економско-енергетскиот тим. Сега кога завршува грејната сезона, можам само да бидам горд на резултатите кои ги постигнавме и на заедничкиот успех. Кризата ја претворивме во можност. Заедно со сите вас, пред се со вработените во државните електрани, кои работевте деноночно, како и со колегите од Економско-енергетскиот совет, и тука пред се сакам да се заблагодарам на вице-премиерот за економски прашања, на министерот за економија кој деноночно работеше заедно со вас, на неговите колеги во Министерството за економија, на професорите од Факултетот за електронауки во Скопје, од кои што еден избраа да биде мој советник во кабинетот, на советниците кои што се тука со нас, на менеджмент тимот на МЕПСО, на менеджмент тимот на ЕВАНА, на регулаторната комисија за енергетика и пред се на раководството на ЕСАМА, кое што беше успешно предводено од директорот Васко Ковачевски и неговите колеги, а сега им се придружи нов генерален директор Васко Стефанов, за кој верувам дека ќе го продолжи на ист таков успешен начин тоа што беше направено заедно со колегите, дека успешно ќе ја пребродиме и идната зима, како што успешно ја пребродивме оваа зима која што од денес е зад нас.
помошта од нашите сојузници и стратешки партнери, како и на Европската унија со 80 милиони евра, беше многу значајна за да успееме да ги реализираме нашите напори, да нема ценовен шок за граѓаните и сметките за струја да останат исти. Сакам тука да им се заблагодарам и на председателот на Стопанската комора на Македонија, господинот Азевски, кој цело време беше со нас на сите патувања и во Грција, и во Србија, и во Бугарија, со цел да обезбедиме непречено снабдување со енергенци и со суровини за производство на електрична енергија во државата. Сакам да се заблагодарам и на моите советници за економија, вклучително и во Министерството за финансии, вклучително и во Министерството за труд и социјална политика, да се заблагодарам на надворешните советници во кабинетот на премиерот, кои своето искуство го ставија на располагање на државата. И да сублимирам, во текот на целата грејна сезона, струја и парно имаше, рестрикции немаше. Зголеменото домашно производство донесе и стабилна цена на електричната енергија. Планот даде резултат. Тоа е најдобар демант за критичарите и квази експертите, кои во текот на последниот квартал минатата година предвидуваа најцрни сценарија и го вознемируваа народот. Истите тие кои што беа експерти за лекување од корона, истите тие кои што во корона кризата ширеа најлазични лаги, истите тие станаа експерти за производство на електрична енергија, иако да ги прашаш, дефиниција за ват и волт нема да може да ви кажат разлика. Тие беа демантирани на најдобар начин, токму од вас, кои што успеавте да произведете електрична енергија повеќе од тоа што со закон сте обврзани. Но наша обврска е да се бориме со лажните вести и затоа енергетската транспарентност ја издигнавме на највисоко ниво на листата на приоритети. И цели 6 месеци во текот на грејната сезона, секој ден објавувавме информации за состојбата со производството на електрична енергија. Сакам тука да се заблагодарам и на колегите кои што работеа во секторите за односи со јавност и во ЕСМ, и во влада, и на мојот советник Виктор Андонов, кој секојдневно држеше пресконференции заедно со портпаролите на влада, токму за навремено и вистинско информирање на граѓаните. Преку редовни теренски активности од каде секојдневно информиравме за случувањата, но и преку редовни пресконференции на кои споделувавме најнови информации за енергетската состојба кај нас. Покажавме како транспарентно и успешно се справуваме со економско-енергетската криза од светски размери. Во нашето општество заслужува да се зборува за квалитетот на решенијата, а не дека проблемите немаат решение. Овде во рек Битола, сакам само да ги сублимирам податоците кои транспарентно се објавуваат секој ден преку енергетскиот биланс и преку редовните пресконференции кои ги одржувавме и вие во РЕК Битола, и во ЕСМ, и ние во владата. Во рамки на грејната сезона 2022-2023 година, за месеците октомври, ноември, декември, јануари, февруари и март, имаме вкупно домашно производство на електрична енергија од 2,7 милиони мегават часови. Во споредба со предходната сезона 2021-2022 година, значи со предходната грејна сезона, има зголемување на вкупното производство на електрична енергија од 45%, односно за 6 месеци минатата година се произвеле вкупно 1,8 милиони мегават часови електрична енергија. Е ова е патриотизам на 21-виот век. Со посветена работа, работниците ја докажаа и одбранија енергетската независност на државата и работеа со капацитети стари 40 години на нивно одржување, на нивен ремонт и на нивно постојано држење во функција со цел да се произведува електрична енергија. Денес сум овде меѓу вас, пред се меѓу работниците на енергетскиот сектор во име на граѓаните на Република Северна Македонија, да ви изразам благодарност за вашата професионалност и посветена работа за трудот, знаењето и несебичниот пристап во справувањето со секојдневните предизвици со кои што се соочувате. Вашата работа придонесе со зголеменото производство на електрична енергија, а како резултат на тоа да успееме да обезбедиме и ефтина струја за училиштата, за образовниот процес да се обвива со непречен тек. За јавните комунални предпријатија преку кои граѓаните се снабдуваат со вода. Дополнително, за стопанството ја намаливме цената на струјата за 20%, за 72.000 компании кои се на регулираниот пазар,
во кои се вработени 98% од работниците во државата и немаше зголемување на цената на домаќинството. А само сетете се пред 6 месеци, критизерите и лажните експерти кои зборуваа дека ќе се зголеми цената на електричната енергија за 50-60%. Ова е најдобар демант, дека не само што не се зголеми цената на електрична енергија, туку заради вас цената на електрична енергија е намалена за голем дел од потрошувачите во државата. Во услови на најголема светска енергетска криза, го нанесовме најголемиот пакет на антикризни мерки во регионот, оценет според Светската банка за граѓаните и за компаниите и за одржување на ликвидноста на компаниите од над 760 милиони евра. Сите мерки ги носевме во консултација со сите засегнати страни, со стопанството, со академијата, со владините институции, по сеопфатни анализи и истите ги донесовме навреме. И тука сакам да се заблагодарам на сите практичари, на сите професори, на членови на стопанските комори, на членови на Македонската академија на науките, кои што учествуваа во состаноците на Економскиот совет на владата и каде што практично се даваа предлозите за носење на мерки. Сакам да се заблагодарам и на приватните компании кои што учествуваат во енергетската дејност во државата, пред се тука на оние кои што се занимаваат со снабдување со газ, кои што успеа да обезбедат непречено снабдување со газ, меѓутоа и на оние други кои што обезбедуваа други енергенци со цел да не застане производството на електрична енергија. По мерката за субвенционирање на струјата, ги замрзнавме и цените на основните производи во интерес на граѓаните, бидејќи реални услови беа создадени. Ќе продолжиме и натаму да се грижиме и за граѓаните, и за стопанството. Никој не треба да профитира во услови на криза. Напротив, солидарноста е таа која е приоритетна во овие моменти. Знам дека работа на опозицијата е да критикува. И тие тоа ќе го прават секогаш. Меѓутоа, сметам дека денес, како што јас се заблагодарив на вработените во ЕСМ, и тоа на вработените кои што тука работат секојдневно, деноночно, треба и тие денес барем еднаш да пратат една позитивна вест во низата на негативни и критички кои што ги праќаат и да им се заблагодарат на вработените затоа зашто државата имаше непречено снабдување со електрична енергија. На почетокот истакнав дека кризата ја претворивме во можност, а тоа значи инвестиции во обновливи извори на енергија. Потврда за тоа е што расте интересот за инвестиции во обновливи извори на енергија. Од 1 јануари 2022 година до 31 март 2023 година, тоа е мандатот на владата која што јас ја предводам, инсталирани се 192 мегавати вкупен капацитет на обновливи извори на енергија. За 15 месеци регулаторната комисија за енергетика и водни услуги има издадено лиценци за 400 централи за производство на електрична енергија од обновливи извори на енергија. Станува зор за вкупна инсталирана моќност, повторувам, 192 мегавати, што е приклучена на мрежа за една година и три месеци и со која може да се задоволуваат потребите на домаќинствата со просечна потрошувачка од 10 градови. И тоа Охрид, Тетово, Кратово, Крушево, Крива Паланка, Свети Николе, Ресен, Дојран, Дебар и Виница, или 76.000 домаќинства. Нема подобро место за да се направи споредба за тоа што е направено во делот на обновливите извори на енергија од ова место. Обновливите извори на енергија, кои што се инсталирани во мандат од нова влада за една година и три месеци, се со капацитет поголем од капацитетот кој што го произведува еден блок на РЕК Битола. И од тоа нема подобра споредба. И ќе продолжи трендот на зголемување на инвестициите во обновливи извори на енергија. Со овој тренд на инвестиции е намалена енергетската зависност на државата. Наместо 30%, сега за потребите на сите потрошувачи, меѓу кои индустријата, малото стопанство, има увоз од околу 11%. Значи, она што било увезувано во вредност од 30% во однос на произведеното, сега е сведено на 11% со оглед на тоа дека се пуштени во употреба сите капацитети кои што во минатото не работеа и се инсталирани нови од обновливи извори на енергија. Сите овие трендови водат кон зголемување на енергетската независност на земјата, стабилност во снабдувањето со електричната енергија
и во крајна цел реализација на планот на владата, во корист на граѓаните, на компаниите и на нашата држава. Доколку ЕСМ продолжи со реализацијата на зголеменото производство, тоа ќе биде аргумент плюс кој ќе ја возможи на регулаторната комисија за енергетика да носи одлуки во интерес на граѓаните. Ние правиме се што е во наша моќ, а тоа е да го реализираме планот за зголемено производство на електрична енергија, за цената да биде стабилна и граѓаните да користат ефтина тарифа и во текот на денот, како што беше и порано кога немаше криза. Дали истата ќе има проширени интервали на користење во текот на наредниот период, ќе покажат анализите на регулаторната комисија за енергетика која работи независно. Наш приоритет е и енергетска транзиција и енергетска независност, а нашата земја да биде и понатаму регионален лидер во енергетската транзиција со огромен потенцијал да стане енергетски зелен хаб во регионот. Јас не би должил повеќе. Грејната сезона 2022-2023 во услови на најголема светска енергетска криза успешно ја завршивме благодарение на големата посветеност и на макотрпната работа на сите вас овде присутни, меѓутоа и на сите оние кои што сега се на нивните работни места во сите производствени погони на електрани на Македонија. Прецизниот план на владата и подршката од нашите стратешки партнери и Европската Унија, добрите добрососедски односи со суседите, вниманието кон менеджмент тимовите и работниците резултираа со успешно справување со енергетската криза. Сакам од срце да ви честитам, да ви се заблагодарам и да ви кажам дека сум горд на резултатите кои што ги постигнавте. Да бидете и вие горди на вашиот успех и на вашата посветеност. Да сте ми живи и здрави и ви посакувам уште многу успеси и на личен и на професионален план и добра подготовка за наредната зима која исто така ќе биде тешка и пак сите очи ќе бидат вперени во вас, вработените во РЕК Битола, во РЕК Осломеј, во ТЕЦ Неготино, во енергетика, во Когел и другите производствени капацитети на ЕСМ. Ви благодарам.